Ете, од Жерновски дознавме дека ВМРО пред овие локални избори изгубил 100.000 гласа. Жерновски само еден момент ќе треба да се договорите со овие од певица сега колку се овие тврдат 150.000, вие 100.000, па негде усогласете се колку изгубил до сега ВМРО за време на неговото едногодишно владење. Втора работа. Ако ти е информацијава дека ВМРО изгубил 100.000 гласа од ChatGPT, морам да ти кажам дека тоа уште не е доверлива алатка. Зошто? Неговите алгоритми не се баш многу доверливи. Зошто? Затоа што има некоја способност, овие алгоритмиве на ChatGPT имаат некоја способност да фантазираат, што фасцинира, али, например, не е баш све така како што кажуваат, ако ти информацијата од ChatGPT. Еве ќе ти кажам за пример. Еве, Жерновски, не е толку драг и мил нормално, можеш да му пишеш на ChatGPT, например, што да правам, драг ChatGPT, ако ме збркаат умало, одред нимфоманки. Вакво прави. И, например, он тука ќе почне он ќе почне тука да ти дава ова совети што да правиш ако те збркаат одред нимфоманки. Ма, тебе, не верувам дека овие нимфоманки ќе те збркаат. Али нема везе. Еве да кажеме те збркуваат и он ти го праша што да правам ако ме збркаат одред нимфоманки. И он ќе почне вака да ти каже. Види, драг пријателе, ќе ти рече. Ако те збркаат одред нимфоманки, ќе скокнеш зад првата клупа. Тука под клупата имаш овај базука. Ќе земеш базуката и ќе гаѓаш, доколку нимфоманките се вооружени. Со огнено оружје. Можеш да излезеш, еве јас ќе ти покажам неколку трикови од Винг Чунг, джиу-джитсу и можеш тука да им се спротивставиш. Само не смееш да дозволиш да им паднеш жив во раце. Што значи, ако гледаш дека жив им паѓаш у раце, подобро уби се. Е сега, ако меѓу тие нимфоманки има и нимфомани педери, должен си, тоест ние ти сугерираме да си ставиш катанец на газот, затка со катанец од тие со овие поголемите. Така што, како да ти кажам, мислам, ChatGPT у некои ситуации дури тој може да изфантазира. Жерновски не е толку драг и мил. Значи, треба да се помирите со црната судбина. Дека тој филм нема да го гледате. ВМРО има барем исто толку гласови како на претходните избори. Како, зошто не ме прашај се, да не навлегуваме се у интимности. Него друга работа. Еве, ај тврдите ВМРО, поддршката му паднала барем за 100.000 гласа. Добро. А да те прашам, значи ако имале 100.000 гласа, според тебе мања како се сега, значи они имале 300, 400.000, 500.000. Види, не го кажете ми, дали вие може да изгубите 100.000 гласа, а? Вие не можете ни 50 гласа да изгубите. Затоа што 100 гласа дали сега на избори, ги имате на избори. Сите општини ќе ги загубите. Од прва до последна. Кај да е? Не може веќе луѓето органски да ве поднесат. А ти за ова можеш да го консултираш ChatGPT, така се вика Бемлига. Може ќе ти каже позитивна прогноза ќе ти даде, може ќе ти рече дека сте во подем, а уствари сте мизерија во подем. Тоа јако би го програмирал тоа ChatGPT, ја така, ако ме прашаш, така би ти одговорил. Ако ме прашаш, драг Сашо, GPT, дали нашата партија Социјалдемократски сојуз е во подем? Жерновски не знам ни кај се, тој либерална беше, кој знае кај мислам. Тоа е таа провиненција, така да уист кошки став. И сега го прашаш, дали е СДС во подем? Ја ќе ти кажам, да, Жерновски, не само што е во подем, туку и мизерија во подем. Така некако. Така што, како беше она, сега не ми текнува, али како беше она, не ми текнува една поговорка, имаше српска за оваа бабава што како јој се снило, трт мрт, не ми текнува, било. Втора работа. Жерне, втора работа. На мицата да ја евам.
пичурник. Пред некоја вечер. Нема да именувам, ја не сум педар како одредени новинари рекеташи. Јас сепак тоа го сметам за секој приватен живот на секој човек е интимна ствар. Ја навистина ми се блуе кога ќе видам некои новинари кога не знам зашто, не знам за колку одработуваат и кога пишуваат некои скандали потврдени или непотврдени за одреден политичар и тука му загрозуваат жена, деца, брак, семејство, мир и така натаму. И тоа е пониско, таа работа не постои на свет. Такви сега читав последно време и за луѓето од власта, дури и да се луѓе од опозицијата. Тоа за мене е бедотија. За мене таквите луѓе не треба да постојат. Особено кога може сериозно да загрози и децата на тој што му е мета или на тој што му има нацртано цел за дифамација, компрометација, дали бил премиер, дали бил ова, дали бил она, дали бил шеф на опозиција или појма немам што таа. Тоа се едни најобични мршојади и нижи форми на живот на кои што човек не треба да им обраќа внимание. Кој, кого, зошто, ебе, од кои причини? Што е битно тоа, бе? Ова човештво, ова цивилизација се дупела илјадници години пред нашата ера. Луѓето сакаа да си ебат и денес. Дали некој ебел ко бил млад? Или тогаш не му се можело, па почнал да ебе ко бил постар? Или ко стекнал пари моќ? Небитна работа. Секој сака да ебе. Мужите сака, жените сака да се ебат. Сите се ебат. Со среќа некој ме ебењат. Тоа е интимна сфера, интимен свет на секој поединец. И е на некој начин неприкосновен и треба да биде на некој начин да има некоја заштитеност, сега да не претерам со со светот зборот, но треба да биде заштитен. И треба да си има етички принципи, тамо да не се рчка. Освен во ситуација кога политика е во прашање, кога благодарение на такви врски може да се загрозат интересите на цел еден народ или безбедноста на цел еден народ. Што сакам да кажам? Тоа во случај, појма немам, премиер, некои странски служби му местат некоја курава, која што исто агентка, тоа се вика во разузнавањето сладки стапици се викаат тие, и нормално човек после секс, ако ова му направи филм дека е многу сакан, многу љубен од неа, човек после секс, кога е маж после секс, кога е најмногу опуштен, тогаш почнува да ломоти, што викаат, и така може на тој начин да загрози, или не мора да е премиер, може да е шеф на разузнавање или било кој, и на тој начин може да загрози цел држава и цел народ. Тогаш веќе таа работа влегува и во некој поширок јавен интерес и треба да се испита колку знаел, како знаел, нели тоа е скандал, обично упаѓале цели влади ради такви сладки стапици и во минатиот век, и во моćни држави, не само во ова. Знаеме, да не набројувам, се случувало во Германија, во Франција, во Америка, да паѓаат влади ради и така натаму. Но друго ми беше, значи само во тој случај тоа е оправдано да се обелодени како скандал. И во уште еден случај, нормално, без имење и презимења, а тоа само како апел, пошто нели Жирновски тоа, они се знаеш како, они се сега многу за народот. Они секогаш кога ќе паднат од власт, они увек тогаш имаат најмногу емпатија за народот. Тогаш устата им е полна со народот, со стандардот, со сиромаштијата, со економијата, па како ВМРО на власт се биле неспособни, биле ова, биле она. Абе, Жирновски, овие како дојдоа на власт, одма почнаа автопатон да го довршуваат. Како дојдоа на власт, те ќе прават нова железница, брза железница во Македонија, ќе реновираат железничка станица. Од чему, бе, пријател, правиш ти муаве? Кој знае уште што ќе изградат за наредниве години кога ќе бидат на власт? Така да не збориме на таа тема, друго ми е муаветот. Пошто вие шраф не зашрафите. Еве, СДС, сами сте Жирновски сведоци, ве викав тука една, ој со шрафилица, една, ова со бормашина, една типла да ми стави. Не бе, не доаѓат. Вика таму се, аман дојдете луѓе, вие сте на власт, една типла од зитова со макита, една бормашина, ова, да. Не, вика, шо вераш? Болje, вика, бареј, појма немам, бареј
да те пратиме на едногодишно, да те ставиме директор за тренирање магариња, него што бараш да дојде некој од нас, уци типла да ти ставя. Не заебај курас, ние сме грофој од Конопишта, контески од Делјадровце, тоа ви е СДС денес. Лордо Муртино, тоа е СДС денес. Ама што ми беше, друго ми беше, друго значи, зборев за сладки стапици, за колку е ниско човек која се користи воопшто политички со алатки на дифамација, која користи приватни ситуации на високи личности да го дифамира, да му загрози семејство, брак, тртмр. Ја реков, кога се тие дозволени да се обелодени таа работа, ви кажа во која ситуација, кога е тоа наместено од странска држава, му праќа агентка негова, која што наводно глуми љубав, овој нормално кога Петров се заљубува, таква пичка не видел никаду живот, и оваа му прави филм дека е тука многу сакан и овој само ломоти. После ебења ова ќе каже, види, денес седевме у влада и баш овој ник дојде од разузнавање и ни каже ова и ова, одма ќе пренесе кај што треба. Само тогаш, пошто тогаш се загризува да не повторам националната безбедност. Сега кога второ, што сакав да кажам, пошто вие многу ви е полна устата Жерновски кога сте во опозиција со сиромашите со сона, ќе ве предупредам Жерновски. Значи ти не си главниот јунак во приказнава се што ја кажам. Но се ваши, твои, блиски или еден од нив, многу така, парламенти, народни пари, наши пари. А ова треба да важи за сите функционери и политичари од државата. Иако ова се однесува на еден од овие што име полна устата од СДС за овакво, значи, дечки, пошто тоа се гледа видливо е. Некој го видел, ја друг раскажал, направил, сликал. Ама тие нелегални снимки беа. Значи, пошто ви е многу устата полна со ова, како би изгледа тоа Жерновски кога ваши нели парламент ова? А исти се овие други што се прават, кажи ги овие Че Гевари, Народно-слободилачка партија што е у парламент. Значи, не е вкусно да плаќате сметки на цури на туѓа маса од 10-12 илјади денари. И тоа некој да го гледа. Или да го снима. Од 15 илјади денари сметки. Знаете? И после тоа да излезеш да збориш дека е сиромаштија, дека народот е ова, дека народот е она. Пошто на крајот на краиштата треба да си има и тука малце морал и етика, значи ова важи за сите политичари држава. Во конкретниот случај се работи за еден парламент, вамо тамо или бил или може да е сега, не кажуваме од СДС. И тоа сметката ви молам. Колку имаат сури, 12.300 денари. Да. Добро, еве, подпис, цп или овој, шо да е? Овој? Или картица, не знам. Пример, цуриве стануваат, си одат, им кажале платена сметката од тоа скуп некој ресторан, сега да не ви кажуваме кој. И станува да си одат, благодариме за тоа што не ја плативте сметката. Нема проблем. Нешто телефонче број да се видиме да искочиме. И тата ми сине. Секој знае така е. Знаеш колко е убавата? Само не е фино. Ако ве гледа, без разлика ова зборам, дали сте позиција, дали сте опозиција. Не е етички. Не е морално. Ке ве види некој. Може ве сликал? Не знаеме. Па кај мене доаѓаат понекад и така некој ке... Цениме ме, пошто знам не јадам говна, не офирам луѓе, знам да држам дискреција, јазикот позади заби која треба и ќе ми покажа снимка од негова рака. Еве ти доказ. Еве ти доказ. Се они што си прават со тие снимки, како ги користат, тоа е нивна работа. Нема да ти кажа тоа зашо ја има и зашо што ја снимала, но сакам да ви кажам. Така да не паламутете. Ве видовме едните неколку пати у минатото, какви бевте ко бевте на власт, народот на гъс не го ставте. Со народот гъс бришете. Ова не зборам за предавства национални Бугарија, договор од Грција, зборам за други работи. Кај што луѓе и ви кажуваа вака јавно, скупо е се, нема, не можеме да се издржи од први до први, не може. Курве, болеше бе Жерновски. Си ги дрндавте вашите швалерки, им плаќавте сметки, ги носевте по вие, како се викаат, хотеливе низ Скопје, тоа
така што зборат вика влагаш у подземна за да не за интимност, дискреција влагаш у подземна, па тука нешто се качуваш горе, никој да не те види или у апартман влегуваш, па тука коњој па тука ти носат вечера ако нарачу, никој да не те види. Мада и за тоа имате снимки да ви еба мамицата. Особено овие другиве што коалициравте со нив СДС кога бевте на власт. И од нив има сним. Ја не знам, може да ве држат за јајце, може ве држат, ама за други работи, не знам ја за кој, не сум ова. Така да, немајте да паламе. Оти, глобално земено, власта и моќта се тоа. Се опасни афродизијаци. Нормално е кога си на власт и имаш моќ. Нормално. Сега има и поштени луѓе, мислам поштени, да кажам лојални, верни, може моногамни се. Додуше тие се многу ретки мужи и жени, но има. Значи јас затоа општо зборам. И кога ќе доеш на позиција на власт, има нормално дека нешто човек си, човечкото око е големо, дали си Станко, Петко, Арбен, Марбен или не знам кој, големо е човечкото око. Тука сме исти, тука не се разликуваат етнички крвни зрнца. Нормално сака да искористи, баш каде вчера ако немало еднаш опки, му се отвори цела една лепеза на можности. Дај да ебнам, Иван, можем да ебнам, алеле, шубав сад. Дали е не знам што, Лонжин, појма немам, Ролекс, Морекс, со диаманти, со куро и пало и некој, маче, чекай да се изненадам, која беше ова, чекай, третата швалерка, чекай за неја ќе купам Сваровски угрлица. За втората, како ме изеба вчера вечер, чекай, не знам со некој диамант ќе купам, некој прстенче или ова, чекай па, првата е таа, најверна ми е таа, најдугачка ми е, најлојална ми е. Не се може да иземам станче, негде на некоја овој што се локацииве по овакви монденски градов, Скопје, монденски глупости, него ајде овие што се поскупи комплекси згради станови, не се може станче да иземам. Да, чекај уште кој ми остана на списокот, ти две швалерки подмирени, добро. Жена ми, да. Ништо жена ми ќе се јавам само да видам овој на списокот што ми го прати овој норвешки супермаркет да пратам човек да ми испазари дали е овој списокот или има и проширен некој анекс на списокот за намирници за дома. Ја не едам по норвешки маркети, ебе му матер што мора ја да знам цените кои се. Јас сум доволна да знаме вака прснече диамант Сваровски огрлет. Мислам цени норвешки маркети го боли кур. А вамо збори сиромашите било вака било. Да ги ебам в пичурник. Пичурникова стар зборот, не знам кај се употребува, Западна Македонија или кај, кажете овој пичурник. Знаете, многу сакам така стари диалект зборови, понекад ги користам, многу ми е смешно. Пичурник, мајче. Така да све што е лепо е Богу е драго. Значи ние разбираме дека политиката, моќта, власта, парите носат своји бенефити, предности, кои што биле, како викаат на родиме мајко среќени, фрлиме на пат, имале среќа, се биле малце снаодливи, се паднале у такви околности, партија ги направила луѓе, има многу што биле клошари тешки, партијата ги направила милионери, многу примери вие знаете такви. Јеби га, се тоа колотарија, късмет. Кози сме биле ние останатите глупи што не сме влагале на време у партија, што не сме почнувале што се вика лепење плакати па да напредуваш по тоа скалило нагоре, кој не е крив, некој тоа го искористил. Ама муабетов, не се правете вие од опозиција, певица и останати, дека сте нешто поразлични, оти не сте и нема ни да бидете. И утре, ако дојдете на власт, што нема шанси да дојдете на власт, ќе ебете матер на истиот начин како што бавеле матер овдека. Сакате сега да ви потпишам? Било каде со две раце вака? Пошто вие од вашите привилегии, дури како опозиција, како партија у парламент, нема да се откажете. Заболи пичката, како да ви кажам, така просто да ме сватите. Нема да се откажете од тие привилегии, пошто стануваат сладки. Као еднаш магаре кој ќе ти го бапне, да кажем. Иде суарни, ја искуство ви кажам со магаре. Може ја му го бапнав, не ми текне одамна беше. Некој од нас се навлече. Не знам кој више јао, било.
деменција ме фаќа готово. Гледате, не знам што зборам. Врска немам, ево норвешкиот маркет ке знаел цени. Швалерка, една, втора, трета. Плаќаат сметки за други цури. Со наши пари. А ние сме ги направиле богаташи. Затоа треба човек у Македонија, таков, да се роди како јорданскиот крал Хусеин. Го менува татко му, доаѓа као престолонаследник на чело на Јордан, ги вика сите можни, тука сум ви ја кажал приказната, тие министри, како му се вика, бизнисмени од сите сектори таму, на нафта, енергетика, финанси, банкарски систем, курс се тресе. А ги вика сите, вика, дечки. Земајте, лапајте, дупете. Власта е убава, моќта е убава, парите ви се убави, јаки бизнеси водите, Јордан богата земја. Правите се што е на човек пријатно да го правиш, се што му е убаво да го прави. Ама, нема расфрлање со државни пари, провизии од државни тендери, 2%, 2%. Кој земе после 2%? Кој земе после 2 сата? Кој земе поише од 2%? Отиде на 20 годишна робија. Ајка, нема проблем, земајте, треба да живеете, треба да се луксузирате понекојаш, да шетате, да дупите. Не е проблем, али 2%, не 20, не 30. Ова Жирновски, ти кажам, Кирко, сети се знаел колку посто зимавте вие кога бевте на власт од тендерчина, од рекет на бизнисмени. Викавте по ВМРО у времето на Груевски, рекет правиле, зимале, тендери проценти, курс се тресе. После бизнисмените кажува, овие што се бореа за бројчаници, за правда, ќе ги вратиме милиардите. Вика, бетер од оние на Груевски не рекетира. Тоа беше приказната, извинете, морам да ве подсетам. Ај, сега имате убав ден. Значи, порака до сите политичари, кои што имаат привилегии, без разлика дали се во власт или во опозицијата. Дупете и ќутете. Или ќути, бутај. Не мора цела кафана да те гледа на кој плаќаш сметки, колкај сметки. Не мора цела кафана да те гледа дека седиш со, познам, со првата, втората или третата швалерка. Малце тоа замаскирај, ако ја викаш што знам ја швалерката, не се разберам ја од тие работи, викни две другарки со неа, 20 другари, малце да се замаскира, да не биде апла, да се добие впечаток. Значи, ја ли да ве учам тие работи? Оти, на било кој друг начин ако се однесувате, поготоа ако сте на власт, ќе му направите проблеми, ќе направите проблеми на вашата партија. На пиарот, ќе ја земат на нишан, ќе се открие, ни крив ни дужен, утре може и некој повисок од вашовиот надреден, дали е, не знам, министер, премиер, појма немам што, и него ќе го доведете у ситуација непријатна и на крајот на криштата ќе си ја загрозите, ако тоа се повторува кумулативно, ќе си ја загрозите и власта. Значи не мора само да се него зборам секое неморално однесување. Од ова најниското со швалерки, па се до тендери, проценти, рекет на фирми, насилно откупување на фирми, преземање итн. Хајде, многу јадам гомна. Се гледаме со пионерски поздрав.